Тетовци сакаат во градот да има повеќе културни настани. Особено се жилни за театарски представи. Тоа го покажа полната сала на шестата реприза на театарската представа «Живкова слава», која вчера во Центарот за култура во Тетово ја изведоа актерите аматери од летачката театарска трупа. Ние кога ја дававме «Живкова слава» во мај, тоа беше петата изведба на «Живкова слава», салата беше уште пополна, значи балконот горе беше полн, имаше околу 700 луѓе публика, а не беше премиера. Значи, конечно се оживува она една театарска представа на тетовските аматерски актери, да не се дава само на премиера, една реприза и толку тој проект да згасне. Туку напротив, еве докажуваме дека една представа може да живее еден подолг временски период, ако тимот е компактен, ако сите актери се тука, ако сите имаат волја и време, таа представа да живее и понатаму да ја играат. Ние како летечка театарска трупа во нашите 12 години постоење, мислам дека успеавме тој еден тим на млади актери да го држиме компактен, да соработуваат меѓусебно и секогаш да бидат тука кога ќе треба повторно да се дава некоја представа направена пред 3 години. Живкова слава премиерата ја имаше во 2017 година, сега сме веќе на средината на 2019 и уште ја играме. Тоа е доказ дека треба да живе еден репертуарско прикажување, едно репертуарско прикажување на представите во Тетовскиот аматерски театар. Од друга страна, актерите низ годините подготвувале представи во различни услови за работа. Некогаш сме имале одлични услови за работа, но тоа, сето тоа е кога во институцијата, матичната куќа во која што работиме, Центарот за култура, стивнуваат останатите манифестации. Но кога ќе се збие агендата на сите друштва и на професионалниот театар кој што функционираат во оваа куќа, е тогаш е многу тешко да се функционира. Затоа што има многу различни здруженија, културно-уметнички друштва, театри, ликовни секции и така натаму, кои што сите си имаат свој потреби за простор и слично. И затоа мораме да правиме компромиси. Ние сите сме од различни етнички заедници и мораме да го користиме овој простор заеднички, но сепак еве до секој кој што може да придонесе да работиме колку што е можно подобро, а тоа е секој влюбеник во театарот кој што може да на било каков начин да соработува со нас, секако тоа е еден апел секој да се приклучи на тоа да градиме еден подобар, поквалитетен театар и подобри услови во кои што ние ќе го создаваме. Мислам дека условите не се идеални, напротив, но со тоа што го имаме успеваме некако позитивно и добро да го искористиме. Летачката театарска трупа деновиве пред тетовската публика ги прикажа детската представа «Абракадабра» и комедијата «Живкова слава», која пак ќе има уште неколку изведби на турнејата во Канада.